искам да се плача. И тук има тъмна облачница, да се минува и деня. Ова има площадата Кюстендил. Това е почтата. Там е како некои мол, мал некои. Има пролаз и сиде према кафечи. Ова е обалата община. Много интересна архитектура. Ова има елката и Осоговската планина. Гледате колко е общино. Това име елката, шо не е нещо убава, ама тоа е толку има лепари. Вие да шо најдов во Кистина. Всичко за Македонија. Тодор Александров споменик. И от позади, ако идете. Ги има тука сите шо загинале за слобода. Чека да се види по-добро. Паднати за слободата на Македонија. Пише горе Дамир Груев, Пера Тошев, Христо Узунов. Сите тие шо се познати ликови, Никола Карев, Гоце Делчев, Борис Сарафов, Миха Попето, Виталите Христо Матов. Доле пише историјата на споменикот, изградено во 28-ма, рушено 46-от изград комунистите и пак е направен во 91-ва соседствата на ВМРО. И што пише до Македонски дружество. Значи, еве Кюстендил, што пише за Тодор Александров, всичко за Македонија, за ВМРО, за борбата. Кюстендил е историски град и мислам дека е единствениот што ни помогнал за време на Лидеското постање. Тоа е се. Поздрав!